Традиционално и оваа година го реализираме есенскиот панаѓур, панаѓур на здравата храна. Целта ни е да ја подигнеме свеста кај учениците, бидејќи долго време и го организираме. На овој ден, денот на гладта, го одбележуваме, значи, денот на гладта, денот на здравата храна, со цел подигнување на свеста за конзумирање на здрава храна, пред се на младата популација, оние кои се во нашето училиште, учениците од прво до девето одделение, односно од 6-годишна возраст, некаде до 14-15 годишна возраст. Сметаме дека тоа е потребно да го промовираме постојано и да го повторуваме, бидејќи со тоа допринесуваме до некаде и ни е мило кога гледаме дека децата се повеќе и повеќе на некој начин почнуваат таа свест да делува и да конзумираат се повеќе здрава храна, пред се мислиме на овош и зеленчук. Колку учесници ќе има на панаѓурот? Учествуваат сите ученици од прво до девето, значи, отприлика околу 750 ученици, вклучени се сите наставници, а соработката ни е со Советот на родители, бидејќи родителите се тие и со задоволство учествуваат на овој панаѓур, бидејќи паричните средства преку Совет на родители потоа ги наменуваме во потребите на училиштето.